Вкупно 700 милиони денари за рехабилитација на регионални патишта се веќе одвоени, се пофали директорот на јавното претпријатие за државни патишта Ејуп Рустеми. Во моментов се изведуваат градежни активности на патот Тетово-Брвеница, а во план е изградба на обиколница за Тетово, чии градежни активности според Рустеми ќе започнат наредната година. Се работи за обиколница од клучката Требош до Непроштено, за која е отворена постапка за избор на проектант. До Непроштено, каде што ќе биде обиколница на Тетово, ова година очекуваме да ја спремиме проектот, следната година да продолжиме со изведба на тој проект. Овие се неколку проекти што ние ги планираме и ги имаме во програма ова година да се реализираат во Тетово, но овие не се само проекти во Тетово, ние вакви проекти имаме низ цела држава, каде што очекуваме за кратко време, за неколку години да ги реабилитираме сите патишта и да имаме побезбеден сообраќај во државата. Рустеми најави рехабилитација на првите 4 километри на еден од најфреквентните патишта во Полошко, Тетово-Јажинце. Тој истакна дека ако се рехабилитира почетокот на оваа делница, ќе се извадат и така наречените легнати полицајци, за кои возачите постојано реагираат, а мештаните од околните села кои сами ги поставиле, не дозволуваат да се отстранат, затоа што, како што велат, тие се единствениот начин да се обезбеди минимална сигурност на оваа сообраќајница. Дали ќе се постават нови или пак ќе има друго сообраќајно решение, но овој пат во рамки на законот, вели Рустеми. Ние исто така ја имаме нарачено да ќе имаме посебен проект за сигурноста во сообраќајот и кога ќе го имаме подготвен проектот, тогаш во таа реабилитација ќе се имплементира тој проект што е за безбедноста на сообраќајот во тој дел. За така наречените легнати полицајци имаше неколку неуспешни обиди на надлежните да ги отстранат, но по негодување и протести на жителите, механизацијата беше повлечена, а во меѓувреме беа поставени уште неколку грпки, односно така наречени легнати полицајци на оваа делница.